Почитувани гледачи, добро вечер. Јас сум Александар Видиновски, вие гледате само вистина на Канал 5 телевизија. Дали не очекува жешка политичка вечер? Ова прашање се наметна по објавата на неголемата опозицијска партија ВМРО-ДПМН, дека веќе во среда ќе организира големи протести. На таа и на многу повеќе теми вечера ќе разговарам со поранешните пратеници господинот Сафет Бишевац и Павле Богоевски. Добро вечер. Благодарим за погледот. Боговски, вие имате долго искуство со протести, бевте еден од предводниците на Шарената револуција. Како гледате сега на овие протести кои се најавуваат? Вака, мислам дека треба да правиме две значени разлики во целава ситуација. Протестите против поскапувањето на струјата, кои што веќе постојат, и протестите кои што ги најавува ВМРО-ДПМН. А што се однесува до оние кои што веќе постојат, колку што можев да забележам јас, со исклучок на некои ситни обиди за превземање од страна на една или друга партија, протестите кои што постојат во најголема мера или сосема исклучиво се изврни, односно граѓански, и потекнуваат од вистинскиот револт на граѓаните. Тоа што ВМРО-ДПМН сака да го направи е да капитализира на тој револт, односно да одбере тема која што во моментов е актуелна и е болна за граѓаните, да се ја препише на своето партиско конто. И мислам дека освен валкање на граѓанската иницијатива која што веќе постои, тие нема да постигнат ништо друго. Мислите само ќе наштетат овие? Само ќе наштетат, и дури мислам дека нема да биде ни толку масовен или успешен колку што би требало да биде за протест кој што е прв од најавена серија протести која што треба да биде цела есен. Односно мислам дека ни ќе успеат да испорачаат број на граѓани на улица, ниту пак ќе помогнат на каузата за која што велат дека протестираат, односно против поскапувањето на струјата, а само ќе им наштетат на граѓаните кои што веќе подолг период протестираат по улиците против поскапувањето на струјата. Бишева, се легитимно ли опозицијата еве да се приклучи, да речеме, на овие протести за против поскапувањето на струјата? Да, апсолутно. Апсолутно дека е легитимно, на крајот на крајштата и Социјалдемократскиот сојуз се приклучи кон барањата и идеите на Шарената револуција. Легитимно. Апсолутно е легитимно, тоа не е воопшто спорно. Апсолутно. Прашање на тајминг и стратегија во која сигурен сум дека во ВМРО ја разгледувале и се решиле да го направат. Тоа су сите мани или доблести што ќе произлезат. Јас, за разлика од Богоевски, не сум баш уверен дека нема да биде толку бројни. На крајот на крајштата, веројатно бројката и не е клучниот фактор во целава оваа приказна, затоа што и Шарената почна со 100, 200, 300, 500 и... Мислите дека повторно ќе има таков тек работите? Па не, ВМРО е сериозна политичка партија со сериозна инфраструктура и мислам дека за старт ќе може да се обезбедат една пристојна бројка на протестите во среда. Што е тоа пристојна бројка? Предпоставка ваша е слободна. Неколку илјади сигурно. Најмалку неколку илјади. Се согласувате со Богоевски дека еве ВМРО ДПМН кој ќе се приклучи на протестите само ќе им наштети? Не, зошто би им наштетило? Прашањето е, треба поинаку да се постави, што досега направија протестиве, кои главно се и генерално се одвиваат во Тетово, практично. Има и неколку протести. Има негде мал, али тоа е клучниот, грото на тој проблем. Ја одржува прилично актуелна да биде темата, се уште и тоа не е, а треба капа да им се сринат тие. Апсолутно, па затоа велам. Прашање што може да променат тие, доколку не им се практично приклучи, ако еве сакате и на тој начин да разговараме, некоја сериозна политичка организација со сериозна политичка тежина, парламентарна партија, која и тие барања ќе ги засили дефинитивно, и се надам дека на тој начин ќе успеат во основната цел владата уште еднаш да размисли за потегот кој го направи веднаш по изборите, крајно, може би легитимно, што вели Богоевски, но крајно кукавички. Ако требаше да го стори тоа... Само да расшисти дали тоа одлука на владата или на регулаторна комисија која што независно работи од владата. Како што е независно судството, како што е независно се во оваа држава. Ке стигнем и до таа тема. Како што се друго е независно, независна и таа комисија, дефинитивно. Но суштината е друга. Со ова поскапување практично треба да се обезбеди профитот на главниот преносник на електричната струја. Значи, овде ние имаме... Не е на предносникот, на произведувач. На произведувач. Оки, да. Се извинува. Тоа е според сообщението на ВМРО-ДПМН, дека главниот профит се задржува кај универзалниот произведувач на електрична енергија. Така е. Елем. Добро. Со тоа, за да им се обезбедат пари за потребните инвестиции. Тоа беше колку јашто
се сеќавам, макар што енергетиката не ми е ни на мене, не ми... појака страна, но колку што се сеќавам, тоа беше одложението, за да можат практично да ги одржуваат инвестициите, да можат системот да функционира. Јас исто не се согласувам со поскапувањето на струјата и мислам дека требаше посериозно да биде размислено, најмала рака тајмингот да биде преиспитан, размислен дали може би било попаметно се почека доколку е толку нужно, дали може би било попаметно се почека после пандемијата, која ќе бидат работите колку толку нормализирани. Но пеки, исто така јас не сум експерт од енергетика, па можам само за граѓанските аспекти од протестов организирани така натаму. Значи, а во однос на тоа што рековте дали бројката е клучен фактор, не е клучен фактор. Бројката за било кое граѓанско движење, поготово на почетокот, развојот е многу поклучен отколку бројката што е. Така да не е работата со ВМРО дали ќе носи 2000, 3000 или 5000. Ама овој протест ВМРО ДПМН го најавува како почеток на жешката есен за СДСМ. Првиот во низата. Првиот во низата. И како првиот од низата, тоа треба да биде од најбројните протести во серијата. Јас се сомневам дека ВМРО има капацитет во моментот да мобилизира толку за да успее да го испорачи тоа, ама еве како капацитет. Па мислам дека внатрепартиската дисциплина е намалена, дека внатрепартиската структура пука по шевови што се вели. Мислам дека несогласувањата во партијата се многу гласни за да може било кој, макар и тоа да е председателот на партијата, да има обединувачки повик кон целото членство. И најискрено мислам дека ако не се преземе нешто многу сериозно, ВМРО ДПМН во многу блиски дни ќе биде маргинална партија, а во малку подалече може дури да биде и партија која што ќе замине во историјата. Се согласува да? Па добро, апсолутно не, но Павле има право да размислува во овој правество кој размислува. Бројката која тоа е спомнувана на почеток е според неговата стратегија и според начинот на кој тој работел и кога се договарал, да речеме, со СДС, после некој ден од таа шарна револуција, бидејќи тоа идеше преку СДС. Мислам, да се разбереме, јас бев дел од тие протести, така да знам што се случуваше. Ако сте биле дел од тие протести, ако мислите дека се иде према не, СДС... Не, не реков дел. Мислам, сега послушаме до крај. Да бидеме прецизни, велите... Најпрецизно, дел. Дел. Да, после дури и најголемиот организацијски, и технички, и човечки, се покажат, јас тоа го знам изгодно, така да, окей, ви имате право да мислите. Ке би сакал да вратам само на ова тема, бидејќи тоа е нешто што многу... Дефинитивно, Зоран Заев ги презеде, ги стави под капа тие протести, на крајот на крајштата им се заблагодари на многу културен начин. На сите оние кои учествуваа во Шарената револуција, спомнувајќи и меден од родителите, но тоа говори за Зоран Заев. Не за Шарената револуција, чии принципи јас до крај ќе ги бранам, бидејќи беа апсолутно исправ. Добро, симптоматични ли ви се сега темингот на овие протести? Зошто ли биле симптоматични? Со случувањата во ВМРНЕ, со барањето нели за конгрес и за смена на раководството. Некој ги поврзуваат овие два настана? Па се разбира да ќе ги поврзуваат. Или процес, јаја? Па се разбира да ќе ги поврзуваат и тоа доаѓа од она кујна која сега Сашо Мјалков го представуваат како најголемиот ВМРО ДПМНовец во државата. Не знам што е посмешно во целаварамата, да. Тие да, тие ги посоветуваат. ВМРО ДПМН, јас Павелам, не сум член на ВМРО ДПМН, но е сериозна политичка организација. Најголема политичка партија поединично во државата. Ако така сакате да мериме. И таа секако во одлуките што ги носи и во стратегиите кои ги планира, води сметка и за членството и за тоа што сака да предизвика и постигне со едни такви протести. Се разбира дека овие протести ќе ги напаѓаат луѓето кои ги координира Сашо Мијалков, кој пак е во неформална и политичка и бизнес коалиција со Зоран Заев и семејството. Сам тоа може, како сака... Знаете како вели народот? Никој не е толку слеп како оној што не сака да види. И отприлика ние најголемиот дел од луѓето овде сега се прават слепи, не сакајќи да видат дека човекот кој беше синоним за лошото, за заробената држава заедно со неговиот братучет, одеднаш стана прифатлив и добар сојузник во битката против. Да, ама би направил една разлика, вака. Две разлики. Прво, цело време кога зборувате за тоа колку Сашо Мјалков бил лош, сите вела заедно со неговиот братучет, меѓутоа ВМРО ДПМН не направи ништо за да се дистанцира од братучета де факто. Така да станува збор за селективно освестување на ВМРО ДПМН кој бил лош, кој бил добар. И второ, во однос на тоа бизнес партнери и така натаму,
Се е тоа, верете, и ви имате право да шпекулирате. Јас нема да отидам до таму, јас само ќе речам дека ми е жал што се и уште Саша Мјалков го нема стигнато правдата, само ќе потсетам дека тоа е процес кој што се уште трае, се уште се спекуваат рачишта и се викаат на судење, мислам дека пред скоро време беше. И мислам дека процесот за преслушувањето е премногу голем во очите на меѓународната заедница за да биде маргинализиран како што беше процесот за Мерцедесот или како што беше некои од другите помали процеси каде што имавме кривична одговорност на високи функционери. Така да, да, може би повторно наивно оптимистичен, меѓутоа јас верувам и стварно се надевам дека правдата ќе го стигне Сашо Мјалков, поготово за случајот со прислушувањето, бидејќи според мене тука ситуацијата е чиста. А да, ќе се согласам со вас дека врв на хипокризијата на современата македонска политика е тоа што Сашо Мјалков сега може да се прави јавна личност, да глуми современ политичар, уште и да има Facebook страна со најагресивно промовирање во цела држава што пости. Нема саа да не се логирате на Facebook, а да не ви излезе спонзориран пост, спонзориран објава од официјалниот Facebook пејдж, односно Facebook страната на Сашо Мјалков, кој што го вела. Тоа покажува дали со дискурсот ние имаме дали колку имаме отидено напред и дали можеби имаме некои работи од минатото кои што уште не сме ги расчистиле целосно, па за да можеме да чекуваме напред. Една од тие работи за кои не сме расчистиле се уште е како Никола Груевски избег од државата. И кога Богоевски вели дека ВМРО-ДПМН не смогна сили поддиректно да се откаже или да расчисти со бремето на Никола Груевски и неговиот братучет, и кликата која ја предводеа, до некаде држи, веројатно водени од некаква стратегија предизборна, дека тоа би било може би штетно. Повторно во се спекулациите, кои што не би сакал да ги... Не, ти не мораш да сакаш ништо. Дозволи ми само да кажам што мислам. А дали ќе се согласиш, тоа е друга работа. Твој проблем. Факт е дека ВМРО-ДПМН го направи првиот чекор со измените во статутот. Тоа може би некому му изгледа малку, но тоа е првиот чекор кон расчистување. Бидејќи, јас мислам дека сегашното раководство на ВМРО-ДПМН, дел од тоа раководство, е свесно дека на ВМРО-ДПМН му престои едно профилирање во модерна десна партија, партија на десниот центар. Вака. Која се разбира дека ќе дозволи само. Се разбира дека ќе бара нова стратегија, нова политика, нови идеи, нови луѓе. И тоа мислам дека се свесни во партијата. Дали мисле дека прво требаше да се направи нема... тоа, па потоа да се излегува со народот на улица? Видете, оние што го правеа изборот, го направеа изборот. Се случи кога се случи. Тие го делуваат. Не, јасно, само ве прашувам за ваше мислење. Океј, мислам, сега не сме ни ја, ни Павле во позиција да јас што мислам. Океј, може и тоа да е некому релевантно, но ја кажам дека изборот ја направим сега джаве да се правиме генерали, но да се вратам на суштината и на почетокот, околу прислушувањето, клучниот човек на целиот тој процес и таа игранка сега е во Унгарија. Благодарејки, благодарејки, ако ништо друго, а јас сум длабоко уверен дека актуалната владеачка гарнитура, особено премиерот Заев и министерот за внатрешни работи, тогашен, и сегашен, има сериозна улога по целата таа операција. Ново најмала. Ново најмала рак. Ако може да добиам... Може. Да дозволи, молим те. Во најмала рак, ниту еден од нив не понесе никаква одговорност за тоа што Груевски избегува државата. И немојте сега да зборуваме за одговорност, за било какви работи или да бараме вина во некого друг. Една од убавите работи на дистанцирањето од функцијата, односно кој веќе си поранешен пратеник, е што можеш поостро да се изразуваш, да. И мене ми фалеше одговорност за бегството на Груевски. Јас сум дел од криминалистите кои што тврдат дека постоеше начин Груевски да биде неговото движење биде следено без тоа да биде нарушување на неговите човекови слободи и права, ама не би отишол чекор понатаму од типот на ставот што вие го рековте дека Заев и Оливер лично биле вклучени во неговото бегство и така натаму. Но би сакал да ја послушам хипокризијата на наративата која што ни се пласира од ВМРО-ДПМН. Од една страна, имаме величење на Никола Груевски од типот на оне жртва на политички прогон, носи побара азил, ова е хајка против нашо се случува така натаму. Од друга страна, ама вие го пуштивте да избега, не е наш проблем, оно е убегство. Одлучете се. Или е жртва на политички прогон, или е најголемиот криминалец во современа Европа што всушност е.
бидејќи тоа го направи партија, партија да стане најбогата политичка партија во Европа во рокот 5-6 години, на чесен начин не се прави, господине Бишевас. И тоа е факт. Сега ќе се вратам на другите работи кои што ги спомнавте, измените во статутот и профилирање во модерна десна партија. Значи, измените во статутот се однесува на ограничување на бројот на мандати, мислам на председателот и малку подиректно учество во процеси на одлучување на општинско ниво, ако не се лажам. Значи, премалку предоцна. Тоа е работата. Доколку овие измени беа направени, прв пат, кога Никола Груевски замина, избега, и кога ВМРО требаше тогаш да сконта дека нешто со них не е во ред па да се реформира, може ке беше протолкувано како искрен напор кон вистинска демократизација. Сега е веќе ужасен обид за контрола на штета. Очајнички обид за контрола на штета по стабилноста на фотелјата на Мицкоски и ништо повеќе. И вие вели дека тоа ќе произлезе профилирање на ВМРО да поене во модерна десна партија? Не. Погледнете реалноста во терен. Доколку нешто сериозно не се промени во ВМРО ДПМН, ќе има нов модерен десничарски политички субјект, ама тоа ќе биде левица, господине Бишевас. А левица се сосема поинаков концепт на партија и со нив дискусијата би била многу поинаква од ова што е денеска со ВМРО ДПМН. Па јас искрено да бидам пријатно сум изненаден од вашето занимање за ВМРО ДПМН и желбата да се реформира таа партија. Да бевте таков да се реформира Социјалдемократскиот сојуз, кога бевте дел од таа гарнитура и да го зборете ова за бегството и одговорноста на Никола Груевски тогаш, ќе ви рече браво. Вака ве молам, вака ве молам, само е по свадба тапани. Не. Да. Вака, толку е. Тоа е, тоа е тоа. Ова сведување на работите сега, на ниво на фаза. Господине Бишевас, каде бевте вие да ги кажете овие работи? Сега кога не ве врзува пратеничкиот мандат. Добро, ама така е почнав реченицата, нели? Сега кога не ве врзува пратеничкиот мандат. Добро. Да, можете, но тогаш молчите. Да, и тоа е едно од моите грешки. И тука завршува прекадната, значи околу... Да. Сега да ја кажа, ека вие немате нито една работа што се кажете повелете на вашето работа. Повелете, кажете ми. Сите имаме. Сите имаме. Сега... Големината на човекот е признавањето на грешките, а не менувањето на табарот кога повеќе одговара. Па сега некој има многу повеќе грешки да признава. А не менувањето во дрес, некој има многу грешки кога повеќе одговара. Јас не велам. Но да се вратиме на идеолошките прашања. Тоа е тоа што стои за партиската припадност, ако се сеќавате. Само еден е безгрешен. Само еден. Секој човек е грешен. Но тие грешки може да се мерат. И некој има, може би, некоја ситна, а некој има сериозни грешки во своето однесување, грешки од кои зависи животот на луѓето во оваа држава. Не е исто грешката на Зоран Заев или на Павле Богоевски или на Сафет Бишевац. Добре, не може да слушав, не ги мериме грешките на Зоран Заев и на Павле Богоевски. Вие не ги мерите, јас ги мерам. Слово. Вие не ги мерите. Затоа што принципите кои ако веќе идеме идеолошки за кои се боревме како дел, ево, вие бевте демек шарената револуција, а ние шо бевме? Што доаѓавме секој ден таму? Исто. Е, така, добро. Значи, тука веќе си... И предпоне рековте дека искоста делува, не? Не, не, тие водеа, раководеа, организира, се договара... Океј, дел, некој треба да предвиди. Да, ама тоа, тоа движење мора да има структура и организација. И сакав да се вратам на мовето што го начнам, господин Бишевас, предходно за улогата на СДСМ во шарената револуција. Ја мислам дека за овие работи требаше многу порано да зборуваме. Не знам дали ова е претходно кажано во јавност, ама ќе го кажам. Начинот на кој што се одлучуваше во таа шарена револуција, бидејќи сите обвинуваат оваа партија киднапирала, таа партија киднапирала и така натаму. Значи, се во шарената револуција, вклучувајќи го и одлучувачкиот процес, беше развојна. Значи, почна од нешто многу мало, со тек на време стана нешто многу големо. Првиот пат кога го имавме првиот координативен состојок на тоа што подоцна прерасна во телото за стратешка координација на шарената револуција. На шарената револуција имаше представници од активистите, односно непартиски представници и представници на две партии, односно представници на СДСМ и представници на Левица, како партии кои што сметавме дека треба да ги поканија. Значи, имаше 20 членови на СДСМ, 20 членови на Левица и околу 7-8 луѓе од активистичкиот сектор и сите и на сите гласот не тежеше поинаку. Подеднакво. А гласот на сите ни тежеше подеднакво. Односно, колку што тие 20 од СДСМ биле гласни, толку биле гласни и тие од Левица, толку биле гласни и било кои 20 од невладениот сектор. Како растеше, сега правиме обед за веднаш по тој стратешкиот состанок, веќе на наредниот состанок не имавме представници од трета партија, односно од партијата Достоинство, исто 20.
Како што расте шушарената револуција, како што се приклучуваа повеќе партии, така на тие стратешки состаноци доаѓаа по 20 представници од новите партии кои што се приклучуваа. Па на крајот, ние моравме се собереме во една сала што беше премногу голема, бидејќи едноставно бројот не го собираше, бидејќи немаше политичка партија што не беше во коалиција со ВМРО-ДПМН, а што не ја подржа шарената револуција. Така да на крајот ние имавме 20 од Дом, ние мислам дека од ЛДП имаше представници, движењето БЕС имаше представници од партиите на помалитетнички заедници имаше представници. Значи бевме група од 30 на 40 на луѓе на последните состаноци на шарената револуција, каде што колку што тежеа двата гласа на СДСМ, толку тежеа двата гласа на левица, толку тежеа двата гласа на сите останати. Значи немаше партиски субјект кој што сам сакаше да ја контролира или кој што успеваше да ја контролира или да ја доминира шарената револуција. Колку што едната партија се трудеше да си ги застапува своите интереси, толку се трудеше и левица, толку се трудеше и достоинство, толку се трудеа и сите останати. Наша работа како граѓански активисти беше да го балансираме сиот тој напор и да дадеме се од себе, што што успеавме, шарената револуција го задржи својот граѓански презнак и да не биде обоена како движење на одредена партија. А тоа е проблемот и тоа е разликата што кога шарената револуција имаше поддршка од само и од сите останати партии и од било кое движење во кое на кое што ВМРО-ДПМ не дава поддршка. ВМРО-ДПМ нема појма што е граѓански активизам. Тоа го видовме за Заедничка Македонија, тоа го видовме во движењето Бојкотирам, тоа го имаме видено во секој облик на граѓански револт кој што наводно е искрено граѓански, всушност тој ВМРО позаде нив. На нив целото движење ме испланирано штаб претходно. Така беше со Заедничка Македонија, па ги пуштаат активистите за кои што после слушаме информации дали биле платени или не биле платени. Ги пуштаат активистите на нивно незнаење им убацуваат нас групи кои што го киднапираат целото движење само за партиска цел. Шарена револуција такви глупости немаше сафет. Значи немаше првиот момент кога една партија ќе искочеше малку од линија, сите останато ја враќавме на место или таа партија веќе не можеше да си. И кого исклучивте? Кого исклучивте? Ги вративме на место сите. А вративте? Да. И кого Зоран, кого поздрави Зоран Заев? Како мислиш кого? На крај? Кога? Шарена револуција, кого поздрави? Како ве поздрави? Како не поздрави? Ти како си се? Не, не, како не поздрави? Човек, како, како си не поздрави? Мисли, кажи си озмо, како ве поздрави? Јас за тоа мојето си имав своја реакција. Ти пошто си доен да се чепкаш и да се караш, повели и скажи си се нема намера да влага во тоа. Јас 6 минути те пуштим да збориш, еднаш не те прекинам. Навеќе ги мереш, така, повели. 6 минути. Повели да повели, ајде, кажи што имаш. Повели, јас ти кажам. Кажи што имаш за мајките, за многу си нервозен. Шуто рогата за многу си нервозен. Полека, ама полека. Нервозен без сафет, нервираш. Како да не бидам? Не можеш да му кажуваш работи. Он не беше дело тоа, но мене не можеш да ме лажеш. Добро, ај сега, има дело, има дело. Точно знам како беше. И нека заврши овде. Точно знам како беше. Добро, кажете. Не, нема да кажам. Така, после битка сите генерали. Е, затоа нема. После битка сите. Точно си знае. Кога прекршуваш и кога снимаш, имаш шафет. Ајде да кажи. Не мислам дека фрлањето со ова, со чатал, беше, требаше да се случи. Еве, сакаш? А тоа треба да мериме колку прекршувачки казни, така? Да, бе, не, те прашувам, па што? Од еднаш кас доаѓаш и збориш, јас сум преварен, јас сум вако вак. Не сум преварен. Дека луѓе кои што легитимно биле на шарена револуција се осеќаат разочарани поради низа работи кои што се имаат случајно по шарената револуција, тоа не може да се негира. Да се разбереме. Можеме ли? Никој не може да седи и да вика дека све е розево. Ама луѓе, како мојот соговорник вечерва, кој што 6 пати го има сменето дресот, кој што игра само за онаа музика која што свири најгласно, да доаѓа и да продава идеали, тоа не може да се дозволи. Тоа е веќе прљање на целото движење Сафет и тоа не можам да го дозволам и затоа реагира вака. Не е движењето на Сафет и па да го браниш на Сафет. Значи јас ниту еден момент лично против тебе не направив ништо. Јас сега направив против тебе. Да, ти направи. Да. И сега да ќе те прашам. До кај трагата без околу твојот кокаин? Фала што ме праша. Може да му одговорам? Не, не може да до каде прашам. Не може да го прашуваш него. Одма ќе ти кажам, одма ќе ти кажам. Може да му одговорам? Може слободно. Фала. Прво, дали е кокаин или друго треба да се утврди? Треба да се утврдат надлежните органи. Уште утврдуваат. Второ, јас се влечкам по обвинителство и по полициски станици од самиот почеток Сафете. Ага. Тоа што не го рекламирам на телевизија како вашите што го прават, бидејќи постапката уште ужива тајност. И има напредок во таа истрага, односно се случуваат повикувањата на средбата. Јас си се користам, јас си постапувам согласно законот. Ќе видиме која ќе биде. Значи дека добро. Има истрага, има напредок. Има истрага. Океј, супер. А друга работа, знаеш зашто нема истрага Сафете? Затоа кој ме снимал? Е, и да. Тоа никој не го интересира. Точно. Е, да. Точно. Тоа си ама тој трага треба да покаже, така? Јас научив со одредена сигурност, не можам да кажам. Потврдиш, но научив. Од каде?
Најверојатно не е таксист и нема да верувам и нема да зборувам повеќе на таа тема. Добро. Бидејќи истрагата се уште во тек и еве јасно и гласно ќе кажам дека очекувам обвинителството да ги утврди фактите. А ако не ги утврди, после тоа има и други механизми кои што се на располагање на граѓаните кои што целосно планирам да си ги употребам, ама сакам да вратам на нападот од опозицијата кој што ме напаѓаат од првиот ден дека мене законот ме штити бидејќи сум бил на власт. Господине Бишевац, јас си преземав одговорност на секој можен начин за тоа што се случи. Тоа што го немаме да е одговорност од другата страна. Како требаше да биде поинаку, требаше да биде. Требаше поинаку. Требаше да биде поинаку. Ама немате право сега да ме напаѓате дали има истрага или нема. Си има истрага. Новинар бевте, поднесете ме барање за информации. Видете дали е отворен предмет. Поднесете. Океј, ако заврши, може ли?